Добро вечер, се враќаме во отвореното студио, студио 1 на 1 ТВ. Јас сум Сашо Ордановски, секој понеделник со вас, утре со вас колегата Александар Чомовски и со него секогаш убаво си поминувате, па ве повикувам да бидете на истава фреквенција и утре. Следнава тема е тема која што го потресе светот во изминатите неколку недели, бидејќи се случи за втор пат да падне еден авион од исти тип, тоа е Боинг 737 МАКС 8, на авионската компанија производство Боинг. Се струши авионот на Ethiopian Airlines, предходно исти таков авион падна и во Индонезија. Вечерва со мене да поразговараме за тоа е колегата, односно господинот Дејан Саздовски, кој што е пилот и кој што е директор на спортскиот аеродром Скопје, кој инаку ние го знаеме Стенковец, така. Овие што живееме во Скопје. Така. Јас морам да кажам дека многу тешко наоѓам соговорници за одредени теми, кога авијацијата во прашање, минатиот пат си знамачив да најдам соговорник за идејата владата да купува нов авион и така натаму. И многу сум благодарен на господинот Саздовски што прифати да ни објасни како всушност се случува ова што оваа трагедија во која што инаку да подсетам загинаа негде ка околу 150 на патници, сите значи кои што летаа на тој лет од Најроби до односно од Адис Абеба кон Најроби. И јас предлагам Саздовски веднаш да тргнеме во проблематиката. Од она што до сега се истражува, значи зачувани се црните кутии, се вршат истражувања и така натаму, меѓутоа приземени се сите практично овие авиони во светот од овој тип, тоа е Боинг 737 МАКС 8, такви има околу 120 или јас грешам во цифрата? Може би малку повеќе. Може би малку повеќе, така е, приземени се, а Боинг како полека да почнува да ја признава својата вина во целата оваа работа, бидејќи се испостави дека кога ги компарирале снимките за тоа како двата авиони се паднати, на практично на исти начин се случува падот. Предлагам да се обидеме да објасниме и на гледачите нешто што ќе можат, предпоставувам, да го сфатат, што всушност се случувало на тие трагични летови. Благодарам што ме повикавте во студиото. Мислам дека во Македонија има македонски пилоти кои што летаат многу повеќе на тие типови авиони. Јас повеќе работам менеджмент, иако сум пилот, него менеджмент ми е професијата во воздухоплоството. Секако од близко ги пратам сите овие настани. Значи, настанот со овој Боинг 737 МАКС е еден од поинтересните во историјата на воздухоплоството, бидејќи приземјувањето на првично приземјувањето на воздухопловот беше скоро принудено. Значи тоа ретко се случува тоа многу ретко се случува, значи Боинг во својата историја од кога мислам од кога постои, ова му е втор пат да му се случи да биде приземен воздухоплов. Не само тоа, него во првото приземјување на еден воздухоплов DC-10 го имаше Југославија во тоа време. Беше кривицата на моторот, не беше на воздухопловот, бидејќи производителите на авиони имаат многу време, пари, ресурси, инженери и на земја ресурси да испитуваат, се предпоставуваат дека они прават совршен производ, кој што на крајот кога ќе дојде до корисниците е испитан многу пати. Значи незамисливо за нашата индустрија тоа колку многу се испитува. Па добро, тој и е релативно совршен производ, бидејќи нема совршени производи, меѓутоа кој ќе се земе предвид колку авиони во моментов летаат во светот, претпоставувам дека во овој час додека разговараме 10.000 воздухопловови има низ светот во воздух. И се случува трагедии сепак неколку пати, да кажем, годишно од овој размер, но секоја трагедија е трагедија. Значи, самиот модел 737 е најпроизведуваниот комерцијален воздухоплов за транспорт на патници во светот. Тој е произведен во повеќе од 10.000 парчиња и има многу длабока инженерска традиција во производството. Тоа што е од фактите до сега, кој, значи, јас не кажувам своје мислење, затоа што не можеме сварно да кажеме своје мислење, јас пред една компанија која што број 150.000 вработени и 2 милиони работници од страна вработува, Боинг со ненормално многу високи стандарди и искуство. Значи, можеме да кажеме дека на овој воздухоплов, различно од сите други 737, за да се зголеми капацитетот на седишта, воздухопловот е малце продолжен. И заради тоа е најдена потреба, телото на воздухопловот е малце продолжен,
што од инженерски аспект е оправдано бидејќи се зголемува капацитетот за да се подобри протажбата. Тоест, тоа е нивен одговор на Airbus 321 моделот. Тоа се регионални джетови кои што покриваат континенти, значи како европски континент, како американски континент, кои што на пример со толку голем број на седишта, они сакале да стигнат до 220 седишта и за тоа не се преку океански. Не, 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 тие се користат за континентални летови. Континентални летови строго. Заради тоа продолжување на возглавот се јава потреба од поголеми мотори. Заради ставањето на поголемите мотори на возглавот, бидејќи за се задржи останатиот дел од конструкцијата и цената да не се качи на производство, они ги инженерите одлучуваат да ги поместат моторите малце на напред. Да напред на крилата да ги стават. Напред на крилата. Со тоа ставање на надпред на крилата се изместува аеродинамичкиот центар на рамнотежа на авионот. Значи, секој воздухоплов има два центри на рамнотежа. Едниот е абсолютен тежиште, што го знаеме скоро сите што учеле физика, што значи. И вториот е кога лета, има под целиот тој склоп на околности и сили кои што влијат на водот, се вика аеродинамички центар на тежиште. Бидејќи со поместувањето на моторите и специфичното место на местење на моторите, инженерите се доаѓаат до заклучок дека мора да стават еден независен аутономен систем за балансирање на летот. Кој ќе компензира одредени сили? Кој ќе компензира одредени сили? И тоа е прв пат на нивен воздухоплов да се воведе автоматизиран систем кој што не е контролиран од пилотот директно. До сега сите воздухоплови, да не се лажеме, значи го имаат тој систем, но тој систем работи или додека е автопилотот уклучен, или може да го контролира пилотот неовисно. Се работи за софтвер, предпоставувам. Се работи за механика и софтвер. Так, значи, они со инсталацијата на новиот систем, прво тој систем мора да биде многу брз за да ги компензира тие сили, значи човек многу е тешко, значи ќе има многу workload да го тоа. Која е компарацијата помеѓу човечката реакција и системовката? 30 пати е разликата по-брз е системот за да ги компензира тие сили. Значи, за тој систем да работи, на крајот мора да има сензори кои што добиваат од надвор информација и целото тежиште на истрагите, значи до сега двете истраги се дојдени до фактите се следни, дека пилотите јавиле слични пораки до контролите на летање, дека имаат проблем со авионот. Во првиот случај што се случи, значи, во Индонезија, бидејќи, што е целата работа, Боинг во своите менуели опишал доколку се случи дисфункција на овој систем, што треба да направат пилотите, но тоа на тоа опишување во менуелите е неистакнато. Не се обрнало доволно внимание. Значи, ајде да кажеме, тука они се чувствуваат заштитени и викаат, ние напишавме дека тој систем како да го исклучите доколку не е овакво. Наспроти тоа, бидејќи се работи за пилоти кои што вообичаено го летале тој тип на авион 737 и кои што кога го взимале како малте не и него взимале како тип новиот Макс, него само диференци сучеле, па и во тие диференци во учењето, во разликите немало истакнато нагласено како тој систем се исклучува. Него напротив, од инструкторите им било сугерирано, не го пипајте системот, тој функционира совршено, не треба на него да се... Зашто се работи во суштина? Се работи за автоматизирање на пилотската работа во кој што компјутерот практично го води авионот? Не. Тука еден компјутер води само еден систем за управување, баш овој авион ќе го донесе за тоа, за управување на оваа оска на авионот. Значи, Боинг избегнува комплетно автоматизирани процеси да има во своите авиони. Они викаат, нека е нашите авиони, човекот го раководи авионот, директно, физички, преку хидролични системи и така натака, што е различно од Airbus. Airbus електроника скроз го води авионот. И Боинг го става овој систем малтене затоа што мора. Иначе не би сакале.
они се баш напротив да се ставаат такви автоматизирани системи. Значи, Боинг има огромно искуство во такви видови на системи. Не можеме да кажеме дека они нешто експериментирале на авион. Не е точно тоа. Значи, Боинг произведува системи за сателити, за војни авиони, за ракети, кои што имаат многу вакви системи. И сега, понатака во истрагата, што се случува? Бидејќи во Индонезија Ер, сега, да кажем уште еден факт. Индонезија Ер има 20.000 вработени, има 145 авиони и уште во нарачка. За компарација, флотата на ЈАТ, некогаш на Југославија, највише бројала 30 авиони, од прилика. Тоа се огромни компании. Тоа се огромни компании. И Етиопија Ерлајнс е огромна компанија. Но Индонезија Ер има еден лош рекорд. Баш на пилоти кои што прават грешка. И тука, во првиот случај, Боинг успева некако да тоа го изменаджира дека е можно и грешка на пилотот. Затоа што сепак они имаат повеќе информации него што ги има јавноста, плюс сегашните авиони имаат директен линк сателитски, при секој лето они фрлаат огромен број на податоци кои што стигаат до операторот и до производителот. Практично секој авион или ништо лета постојано емитува податоци до централата на Боинг. Да. Како и Ербас. Како и Ербас, ако се сеќавате, например, Ангела Меркел, од која се удри Боинг Ербас 320 во Алпите, после 24 сати искочи и кажа неверување дека можна еден човек нешто такво, значи они имали информации за 24 сата 100% потврдени дека тоа е контролирано. Што се случувало со авионите и во Индонезија и во Етиопија? Значи, фактите се дека пилотите јавиле една иста порака и последниот факт е дека системот кој што го управува баш овој систем, тој еден унатре актуатор, како да кажем, една механика, се наоѓа на многу слична позиција. Значи, последно е најдено вчера или завчера во Етиопија, значи е најдена баш тој механизам, како механизам е најден и вика е да во многу слична позиција како тој во Индонезија. Со други збори, пилотите полетуваат, на одредена висина забележуваат дека нешто не функцира како што треба. Така. Се обидуваат да го исклучат, да се наметнат над автоматиката, автоматиката не им дозволува. Оваа автоматика, значи, навикнати се пилотите, овој вид на автоматика да ги контролира автопилотот. И автопилотот кој ќе биде исклучен, автоматски да се исклучи оваа автоматика, која што го контролира баш тоа. Во овој случај, таа автоматика продолжува да работи и не и има како да се исклучи, точно опишано како само се исклучува. Само во тие секунди пилотите недоволно брзо реагираат? Да, затоа што се предпоставува дека не биле недоволно добро обучени. И практично автоматиката го руши авионот без да им даде можност, односно без пилотите да земат контрола врз леталот. Да, не можат да земат контрола врз тој систем кој што го тера упорно надоле авионот баш вака. Под 90 степени. И интересно е тоа што сега за овој случај почнаа агенциите за цивилни воздушни плодови преку прво индонезиската, па австралиската, па етиопската, па европската, вклучително и македонската, да ги забранува воздухопловите да прелетуваат. Што беше интересно. И американската агенција не ќеше до крај да го приземи воздухопловот, баш заради тоа што го кажуваме дека он имал систем како да биде исклучен, а не го направиле тоа пилотите. На крај Канада го приземи, т.е. забрани да прелетува против. Трамп се спреми да донесе политичка одлука и имаше нешто на телевизија и на крај цивилните власти во Америка решија да го приземиат воздухопловот со како декрет. Значи ли тоа дека сега отстранувањето на тој проблем всушност нема да земе премногу време? Бидејќи мислам дека се работи за нешто што се нарекува систем за проширување на карактеристиките на маневрирање, кои што сега они внесуваат одредени корекции. Тоа што значи? Значи ли дека тоа за неколку дена може се очекува дека после тие внесени корекции повторно ќе биде дозволено летање на овие летала? Боинг искочи одма со сообщениите дека, сообщение дека работи на промена на софтверот. Не знаеме што значи тоа с промена на софтверот. Се разбира дека работат и за давачите, бидејќи за тој систем да греши, веројатно и давачите грешат. Тоа не е докажано, што али предпостав. Тоа, тоа се надворешни давачи кои што ја даваат фактичката позиција на воздухопловот. Кои се сензори некакви? Сензори што... за сензори. Добро, ајќе ги наречеме да сензори. Да упростиме.
и концентрирани се на сензорите, концентрирани се на софтверот. Боинг вчера веќе правеше два тест лета, они очекуваат брзо дека ќе искочат од ова све. Прават призмени на менюелите за управување, процедурите за тренинг и така натака, многу работи, предпоставувам дека они брзо ќе го решат ова. Сазовски, сега ова не води малку кон една поширока дискусија. Светот веќе се подели на главно два големи, огромни, гигантски производители на овој тип на патнички авиони. Тоа е Боинг и тоа е Ербас. Се она што беа помали производители од некакви бразилски, канадски, канадери, кажете го Embraer, и така натаму, меѓу себе ги раскупија, ги абсорбира, бидејќи е огромна побарувачката налетела во светот. Мислам дека има веројатно неколку кратно повеќе побарувачка од колку што може. Колку произведува Боинг авиони годишно? Боинг прошлата година има испорачано околу 900. 900 авиони? Да, 900. Тоа само да кажеме вака дека од прилика 3 на ден. Да. Тоа е не само тоа, него авиоиндустријата има такви стандарди кои што ние во обичниот свет не можеме да ги замислиме колку се тие високи и цврсти стандарди за од кои што не бега индустријата. Значи Боинг е сварно еден светски лидер во производство на сигурност, не само на воздухоплови, него на сигурност. Ербас исто така. Значи ние имаме милиони сати летање каде што не се случило ништо. И тоа не се споредува со ни една друга индустрија. Како ќе се одрази сепак овој инцидент и оваа катастрофа за Боинг? Како ќе се одрази не само материјално, бидејќи мислам дека тие загубија не знам колку десетици милиарди долари на берзите, тоа секако. Сега ќе следуваат веројатно некакви судски процеси, осигурувања и така натаму. Сите овие приземљувања, ако се испостави дека Боинг е виновен за тоа, ќе мора Боинг и да ги плати, се работи за милиарди. Но сепак како ќе се одрази по долгорочно тоа за Боинг? Ќе успее ли Боинг да го поврати кредибилитетот кој сега дефакто е нарушен? Значи сега првпат ке нив малце сварно бидејќи се работи од нивната индустрија, значи проблемот потекнува од ке нив, што е за нив сварно мислам кога ќе падне воздухоплов, откаде што ќе се дешифрира дека проблемот дека се наоѓа во индустријата. Верувајте дека тој што чисти во Боинг носи одговорност. Значи тамо одговорноста е поделена чак и на тие што чистат. Еве вака, тој што чисти мора да внимава да не очисти некој штраф, а ако најде штраф во тоа што го чисти, мора да го пријави ке некој контролор да провери да не паднало од воздухопловот, да не нешто се наруши. Значи сите они носат една огромна вина каде сгрешиле. Иако збориме дека они предвиделе шанса, они сепак ке себе гледаат некоја грешка дека некаков превид направиле. Во суштина не верувам дека они ќе доживеат некаков кузнае каков бизнис турбуленција, не верувам. Они ми изгубиле на берза околу 20 милиарди, е тоа до денеска, од вредноста на компанијата. Предпоставам, ќе ги повратат во наредите, да. Тоа е берза. Значи, може да изгубат и некоја нарачка, но во суштина авиоиндустријата, која што оперира со воздухопловите, нема никаде да нарача, бидејќи Ербас не може да постигне со 600-700 годишна можност за испорака, Боинг со 900 авиони можно за испорака, а имат нарачки преку 1000-1100 на годишно ниво. Чак и Ербас има такви бројки како нарачка, не може да постигне така. Мислам дека они брзо ќе го решат овој проблем и брзо ќе се вратат у кондиција со све што изгубија. Се обидува кинезите, се обидува русите да влезат во тој меѓународен надпревар. Некако тешко им оди целата работа. Па видите, таа е многу тешка индустрија, значи со многу висок стандард, значи стандардот треба да има чак и ке населението, треба државата да биде со одредени принципи, стандарди на живење, за да може да направи толку луѓе кои што ќе носат таква една софистицирани системи, кои за значи луѓето таму што работат носат една одговорност интелектуална, секаква одговорност и се спремни да ги почитуваат и следат тие процедури, значи тоа е од првото парче руда кој ќе се ископа до првата челичана која ќе го произведе првиот парче челик метал. Или алуминиум метал за да производство на авиони, од тука следат подписите каде што некој стои позади производството на металот, па на алуминиумот, па нема на импровизација. Нема импровизација. За овие наши
полупрофесионални општества, полуаматерски во кои ние живееме. Не замислимо, не се произведуваат такви. Добро, а како се постави Ербас кон целата работа? Гледам дека тука постои известна колегијалност, би се рекло ова, бидејќи никој некому не се обидува да му, како да кажам, да му фати се Ербас, бидејќи се работи за на крајот проблеми во целата индустрија. Ајте. Значи, они, иако на пазар личат дека се конкуренти, тоа не е точно, значи, они не се конкурентни, они соработуваат заедно за да подобрат безбедноста. И многу соработуваат и многу разменуваат. Значи, Airbus исто си има најдено во една слична ситуација. Еве таа една слична ситуација, кај кажам, каде што тоа е човекот и машината. Значи, низ годините во производството на овие возглоплови се дошло до заклучок од сите статистики дека човечкиот фактор е тој кој што ги прави авионските несреќи. Е најрискантен. Најрискантен. Значи, пилотот, не викам лош пилот или добар пилот, значи, пилотот од разноразни, обштествени, психолочки и моментални, здравствени причини ги правеле у 90% од примерите или во одржавањето се јавувало, значи, па човечки фактор, неовисен од фабриката, ги правил инцидентите. И се довело до една автоматизација на целиот тој дел, значи, компјутеризација. Airbus е лидер во компјутеризацијата на авионите. Значи, тамо буквално се лета со джойстик, како што играте игра на компјутер, кој што од тамо преку жици идат сите команди што ги дава пилото во компјутер. Компјутерот ги обработува и ги дава командите на крајните, на леталото. Од каде што се лимитирани грешки, значи каде што ги грешките што може да ги направи човекот, компјутерот ги санира по пат. Чак и не дозволува да поминеш преку некои лимити кои што производител рекол дека не смее да се помине. Пример, некое вртење одредено горе, доле и така натаму. И сега каде се случува? Во Airbus прават систем за човекот да не може да направи одреден агол на возглоплова. Катастрофална грешка. Ето една така, ја ма краток лимит ставен. И плюс, има ставено да не може да се исключи тој систем. И се случува една несреќа, не е битно на аеромитинг во Франција, и они заклучуваат каде што пилотот, доколку имал маце повеќе автономија, он би го тоа компензирал. Да, и не би се случила несреќата, и тука со среќа не гине никој. И они се прашуваат дали случајно претеравме со автоматизација и компјутеризација, дај да го ретерираме малце системот. Тоа не е оној аеромитинг каде што промовира нов Airbus кој што избричи така една шума за среќа. Полн беше авионот со новинари, никој не загине, ама сепак доживеа катастрофа. Така е, тото што не имаш ауторитет пилотот врз компјутерот. И тука они викаат да претеравме, ајде ке го ставиме системот да може да биде исключен. Го става системот да може да биде уклучен и исключен, и се случува онаа позната несреќа на Air France, каде што од Сао Пауло за Париз паѓа во сред Атлантски океан авионот. После две години истрага, од двај го најдоа авионот, заклучуваат дека пилотот у ствари ја прави таа кобна грешка која што претходно била исклучена. Значи, го доведува авионот во таква минимална брзина заради XY причини и гината. Не може да маневрира. И сега тука е прашањето кое што авиоиндустријата го прашува. Каде е лимитот, докаде компјутерите, докаде човекот треба? Модерното гледање, колку што мене ми е познато, јас сум сепак тотален лаик за тоа и така натаму, човечкиот фактор е најважен при погатување и преслетување, ако не се лажем. Потоа помалку или повеќе автоматизиране процесот со аутопилоти кои што го летаат леталото, или замисле за вака. Еден возглоплов во моментов, филозофијата на Airbus е автоматизирани системи ќе го летаат возглопловот малтене како беспилотна летелица, во кое што човекот или пилотот е фактор за мониторирање на целиот систем дали функционира така како што треба. Сушто он да го коригира компјутерот, не обратно. Да, бидејќи еден компјутер може да прати милиони операции во една секунда, а човекот е лимитиран на 30. Значи, на многу малку операции. И меморија која што може човекот да запамти во моментот да искомуницира со инструменти, со било што, е многу лимитирано. Компјутерот може многу поише системи и сензори да ги гледа и да ги прати и да... И затоа има многу оние црвени сијалички или разноразни ворнинзи во кабината, каде што доколку некој систем најде во некоја конфузија,
компјутерот заклучува дека тоа е некој проблем кој што не може он да го реши и му го алармира на пилотот. Он тогаш превзима акција и се концентрира само на тој проблем. Значи, не да го лета целиот авион и да прави 300 работи, него само тој проблем да види што е. Доколку компјутерот исклучи скрос или повеќе се случат аномалии, се разбира дека човекот може да го излета, да го слета, да го донесе. Но во суштина се сконцентрирува на автоматизација на комплетниот процес. Сазовски, имам уште две прашања кои не можам да не искористам прилика бидејќи сте во студиото. Прво, што мислите за идејата за купување нов авион на владата? Ние таа идеја проциркулира, се продискутира, се уште не е ни како што треба издискутирање, но предпоставувам имате став за тоа. Што е од прилика вашиот став по тоа прашање? Вите, значи, владата... Ни треба ли нов авион прво? Ко знаете и овој што сега се лета, сте летале такви и така. Го знам авионот и тој ми е, значи, не знам сега точно детали за него до суштина, али знам све за тој возглоблов. Значи, тој висина дека е мал, дека има лимитиран број на патници кои што може да ги превезе. Што се однесува од техничка исправност, тој е совршено очуван авион. Значи, тамо работат сварно професионалци кои што, значи, се триплираат процесите само за да биде безбедно. Пилотите исто се супер, нема тука никакви забелешки. Значи, воздухопловот, доколку е мал, за сегашните потреби на владата, прво влада треба да ги каже своите потреби. Па да се направат анализи. Јас, чисто, ако мене лично ме прашате, јас би рекол дека треба се плати консултант кој што ќе направи анализа. По таквите консултанти не се многу скапи, значи тоа не се странски консултанти, консултант кој што има искуство во таа авиација многу голем, кој што ќе направи анкета во целата влада за нивните потреби и ќе им каже да, во суштина вас ви треба авион со 9 седишта, со 12, со 13, затоа што или воздухоплов од бизнес класа или од комерцијална класа или не е битно, затоа што збориме за многу милиони. Значи сегашниот воздухоплов што го има владата, например, ако коштал 12 милиони и има 6-7 седишта, тој што има 9 седишта коштаа 20 милиони, тој што има 12 седишта коштаа 25 милиони, тој што има 17 седишта 45-50 милиони. Значи, многу големи се бројките. Треба точна прогноза. Точна прогноза и ја не сметам во Македонија дека нема таков нема експерт кој што толку длабоко ќе навлезе во анализата и веројатно нема да биде непристрасен до таа мерка, бидејќи на крај некаква пристрасност ќе биде. Штом се отвара тој разговор од страна на владата, верувам дека имаат потреба од поголем воздухоплов. Ја им препорачувам вака да направат. За крај да ве прашам, спортскиот аеродром Скопје, односно Стенковец, станува се повеќе едно средиште на големо собирање на млади луѓе. Вие изминатите викенди имавте програми за деца. Да. Со колку летала располагате? Јас таму кој собил... Значи, за волја на вистината, а за жал на Македонија, најголемата компанија, авиокомпанија во Македонија, кој што е со домашен капитал, моментално е АКЦ или Аероклуб Скопје, кој што нема друга авиокомпанија во Македонија, значи посебно за било каков вид од приватна компанија. Значи, ние располагаме со 11 воздухоплови, оперираме од спортскиот аеродром Стенковец, сме и оператор на спортскиот аеродром Стенковец, ја ги менаджирам двата процеса. Ние главно сме сконцентрирани на школување и на давање на специјални услуги со воздухоплов. Значи, со воздухоплови извршуваме разноразни работи кои што се поврзани со воздухоплов, као картографија, аерофотограметрија, не е битно вакцинација и прскање против комарци и така натака. Имаме сервис, имаме повеќе структури. Расте ли интересот на обичните граѓани сега? Тоа, обично кој се каже авион, се мисли дека е за милионери спорт. Меѓутоа, вие и со падобранство таму се занимавате и со едриличарство и така натаму. Ние ги имаме скоро сите воздухопловни активности кои што се однесуваат на спортско и на воздухопловни активности во генерална авиација. Генералната авиација е лимитирана на 5700 кило. Се појавува интерес, да, посебно затоа што Македонија има недостаток на воздухопловен кадар. Значи, сериозен недостаток има на воздухопловен кадар. Се обучуваат релативно малце луѓе, затоа што веројатно родителите тешко се одлучуваат да инвестираат во нивните деца таква сериозна бројка на сума на пари.
Можеме малку да поразговараме за сумите, што значи тоа. Колку би чинило да речеме за една елементарна пилотска дозвола? Јас сега не ги знам ни категориите како одат, ама за да може човек да седне во некаков едномоторец или со колку седишта со 40, колку би чинела таков тип на дозвола и кој може до неа да дојде? Има ли лимити старосни, вакви, такви, не знам, одразови? Долната граница е 17 години на почеток на обука, горната граница не постои, значи додека се добива лекарско, може да се почне со аматерско воздухоплоство. Значи, тоа се вика аматерско воздухоплоство. Цената на отприлика стекнување една лиценца за аматерско бавање со летање па варира меѓу 7 и 8 милијади евра, зависи од капацитетот на човекот, колку е спремен да прими материјата за летање. Колку е постар, потешко иде. Колку е помлад, полесно иде. Сумите на пари кои што треба да се инвестираат за да некој постане комерцијален пилот да лета во комерцијалното, е за да гради иднина и кариера во комерцијалното летање, па е тоа трга од КЕНАС. Значи, КЕНАС е првите чекори. Е, од меѓу 40 и 50 000 евра на балканските простори, доколку земе дозвола од Балканот. Каде има такви школи на Балканот? Значи да тргне кај вас, да почне со првата некаква лиценција и потоа продолжува каде на Балканот. Видите, ова не се фрапантни суми. Има луѓе кои што платјат 100 000 сега, кои може се разбира за квалитетни универзитети по Америки, по Европи и така натаму, школувањето веројатно е поскапо. Така што ако се стигне за овој тип на комерција да лета со Боинг за 40-50 000 евра, не ми се чини никако некаква претерана инвестиција. Предпоставам дека и на тоа има некакви инвестиции, но сепак. Таа инвестиција е да добиете шанса да аплицирате во компанија. А компанијата дали ќе ви даде шанса да работите таму или не, тоа зависи од компанијата и бидејќи таа ве дообучува потоа пред вашето знаење, значи моментално теоретското знаење, концентрацијата во образованието и во теоретското знаење, баш заради ова претходно што правевме, што разговаравме, дека воздухопловите веќе се повеќе надзор, него летање, тоа е една работа. А втора, борбата за лиценцата е борбата за да добиете лиценца која што е европски призната. Европски признати лиценци се само тие на членките на Европска Унија. Тоа значи Загреб, Софија, Загреб, во Балкански Софија, прилики, има такви школи? Словенија, Словенија, да, како Лугана, не. Да. Сите и се рангирани по лиценци на европско ниво, која како вреди. Значи, ке нас борбата е да се добие словенска лиценца, бидејќи се... Словенечка, да. Бугарските се на долно ниво, па хрватските, словенските. И ние, нашите ученици, ги упетуваме баш како да стигнат до словенска лиценца, тргаат од ке нас и патот го одат за да добиат. Најпосле и последните 10 години сите наши студенти завршиле со словенски и хрватски лиценци. Сазовски, ние би можеле вака барем уште еден час, ама ние имаме некаква програмска шема. За жал, во овие наши програмски шеми, кога разговараме за политика, обично пробиваме термини, а кога разговараме за вакви убави работи, мора да се држиме до термини. Јас многу ви благодарам, се надевам дека на нашата публика и стана малку појасно пред се и околу несреќеве што се случува, но и генерално за авиобизнисот во светот и за тоа каде одат тие нови технологии и нови бизнис стратегии. А вас, почитувани гледачи, ве повикувам да останете и понатаму со нас, бидејќи следува една многу занимлива, да кажам, репортерски еден прилог, една репортажа за едно од најстарите семејства лекарски во Македонија, тоа е семејството на доктор Ставридис, а прилогот направи нашиот колега Христијан Банески. Во наредните 10 минути ќе имате прилика тоа да го гледате. Јас сум Сашо Ордановски, ова е понеделник, утре со вас ќе биде колегата Александар Чомовски. РНТВ, останете со нас.